Екопак Хит ќе се придружи на акцијата на општината и комуналното јавно претпријатие Водовод за садење рози на 20 март и за одбележување на Денот на пролетта. За таа цел, компанијата ќе набави околу 40 рози и ќе бидат засадени во централното градско подрачје на Кочани. За Денот на пролетта пак ќе ги уреди дворовите на сите четири клона на детската градинка Павлина Велјанова. Активноста е во соработка со невладината Еко Тим Исток. Ќе го уредува и кругот на болницата. Таму исто ќе имаме уредување на дел од дворното место, бидејќи сепак се работи за големи површини, така да сметаме дека во некој догледен период ќе го оплемениме, ќе го засадиме со цвеќиња, со дрвца и ќе направиме да биде тоа убава гледка. И уште една активност имаме на 21-ви, тогаш ќе бидете поканети, заедно со Автоатом ќе направиме донација на детско игралиште во Усова чешма. Значи, тоа е комплетна донација, Екопак Хит и Автоатом. Ќе бидете поканети на пуштањето, така да ќе видите, сакаме да направиме нешто и за нашиот град повеќе, и сѐ да биде тоа во духот на донирање. Екопак Хит поставува и три мрежести садови за селекција на хартија, едниот во централното градско подрачје и на останатите два сада дополнително ќе им се утврдува локацијата на поставување. Станува збор за специјално изработени поголеми садови, со цел да се овозможи фирмите да направат чекор понатаму и да помогнат во чувањето на околината, почитувајќи го законот за отпад од пакување и учествувајќи во рециклирање. Вкупната вредност на трите сада изнесува 60.000 денари.